Добро. Нема веќе луѓе кои чекаат, така да може да започнеме. Најпрво, јас сум Вилјам од Brainster, ќе бидам хост на нова live Q&A сесија. А сакам да ви посакам добро вечер на сите, добро дојдовте на live UX Q&A сесија, каде што ќе можете да прашате двајца инструктори од академијата, буквално се што ве интересира во врска со UX, генерални, специфични, може да си прашате буквално се што ве интересира. Сесијата ќе трае во зависност од бројот на прашања, така да инструкторите се тука за вас, се додека има прашања ќе останеме. Начинот на прашување ќе биде доколку сакате да ве анмутираме да зборувате, може да кренете рака. Доколку сакате може да го напишете прашањето во чат, од таму ќе го прочитаме. Така да, без да должам, вечерва со нас тука се Јане Наумовски и Барбара Видиновски. Инструктори од Академијата за UX дизайн, ќе им оставам накратко да се представат и може да започнеме. Јане? Здраво, дички, јас сум Јане од Охрид. Работам во Endava како UX Lead и предавам Brainster, мислам дека наполна 2,5 години, ако не се лажам. На UX Академијата предавам дизайн и UI, чи User Interface. Супер. Барбара, овали? Јас сум Барбара. Доаѓам од едно помало граче у Словенија, ако ќе го спомнам, нема да знае каде. Така дека не можам како Јана да кажам дека сум од Охрид и сите ке знаете. Сум UI UX дизајнер, работам у една шведска компанија Miracle Mill и на академијата ги предавам почетните модули кои што се повеќе поврзани со research, анализа, discovery и делот кој што го прават дизајнерите пред да мигрират у дизајн. Добро, супер. Вечерва со нас требаше да биде инструкторот Мартин Теновски, но поради лични причини нема биде вечерва со нас. Исто тука е и Ања Макеска, може чисто да каже збор два. Да, здраво дечки, јас сум дел од Brainster тимот, продукт менеджер на UX UI дизајн академијата. Тука сум заедно со Александар, мојот колега, кој што е студент саксес на Академијата за UX UI дизайн и за оние студенти, нели, кои што успешно ќе се запишат на Академијата, ќе им бидаме сапорт во текот на овие 8 месеци. Пред се Александар, со мене ќе се дружат студентите кои што успешно ќе завршат на Академијата, така да во делот на понатаму препораки за работа, работа на проекти и слично. Океј, супер, фала ти, Ања. Дечки, ќе започнеме со неколку прашања кои ни стигна на мејл, така да сакаме тие да ги одговориме додека вие ги напишете или кренете рака за вашите. Во зависност од тоа колку сте расположени за прашања, ќе одговориме неколку од што ни стигна на мејл, па ќе преминеме на вас. Така да, првото прашање што ни стигне е до Јане. Генерално е која е разликата помеѓу UX и UI? UX или User Experience всушност е посветено на структура и функционалност. Тука сме фокусирани на крајните корисници и решавање на нивните проблеми за да им го олесниме користењето на продуктот што го дизајнираме. Под продукт подразбираме веб страна, веб апликација, мобилна апликација или што и да дизајнираме. Некој пат е и процес. А UI или User Interface е визуелниот дел кој го гледаат крајните корисници. Значи, во овој дел повеќе, во овој процес поточно, веќе започнуваме да се замараме со боите, фонтови, фотографии, дали ќе користиме или илустрации, се едното зависи од нас, дали ќе се заоблени аглите, не знам, такви работи, буквално она што го гледаат корисниците. Е са, иако се многу различни, тие се еднакво важни за да имаме успешен продукт. Пошто ако имате супер корисничко искуство, а лош интерфейс, корисниците можда нема ни да дојдат да ја користат таа апликација. А од друга страна, ако имате лошо корисничко искуство,
А добар интерфейс, тие ќе се ќе го видат тој интерфейс, ќе дојдат, ќе почнат да користат апликацијата и ќе сфатат дека многу е тешка, комплицирана за користење и ќе прекинат да користат. И во двата случаи, значи тој продукт нас ни пропаѓа како дизајнери, да речеме, за кои сме платени да го дизајнираме. Така да во секој случај, колку и да е голема разликата, се подеднакво важни за еден производ што го дизајнираме. Океј, кул. Има уште едно прашање под тоа. Прашува дечкото, кога читав, приметив дека, тоест прашањето е дали дали треба да има познавање од програмирање, колку што го разбирам. За да биде успешен UI UX дизајнер? Да. Па, мислам, јас сум примерок на дизајнер кој што не знае да програмира, а мислам дека сум успешен дизајнер. Убаво е ако со тек на времето ќе научиш некои принципи како се градени веб пејџеви, апликации, мислам, повеќе знаеш за девелопмент, повеќе можеш и тие ствари да ги размислуваш утек на процесот. Меѓутоа, апсолутно не е нешто што секој би требал да, мислам, што би било мендатори за да го знае некој UI UX дизајнер. Поготово, највеќе најдобрите UI UX дизајнери у светот, у светските рамки, не знаат еден код, мислам, еден ред код да напишат. Така дека тоа апсолутно не е нешто што е мендатори. Добро, супер, му одговорихме две прашања на течкото. Следното прашање е до Барбара. Дали како архитект, инженер, односно специјалист во друга област, можам да направам транзиција во UX/UX дизајн? Ја сега ова малку по-филозофски ќе го одговорам, дека мислам секој бекграунд кој што го има некој човек, ќе му користи понатаму у животот. На архитектите најверојатно со самото размислување, лејаути, како ќе бидат градени работите, тој дел ќе им користи. На девелоперите ќе им користи тој дел преска што го спомнав. На некој од маркетинг ќе се насочи на некои други ствари. Меѓутоа, исто така, ако сте тек на почетокот на своето искуство, со само приметување, користење на апликации, мислам, сите горе-доле, вие, па поготово сега што сте уклучени, мислам, у најголем дел од дебатата, сте пораснале со смартфонови, со интернет, и веќе знаете многу што ви се свиѓа у апликациите, и што не ви се свиѓа. Така дека имате некој бекграунд, иако може би знаете дека го немате. Мислам дека секој бекграунд ќе ти користи понатаму у животот и у оваа кариера, која што е стварно многу, многу различни ствари опфаќа, и е составена со мали детајли кои што се, мислам, творат у еден поголем дел. Мислам дека и луѓе кои што немат предзнаење и луѓе кои што имат различно предзнаење можат да бидат исто успешни. Единствена работа која што треба сите да ја прават е тоа да бидат посветени и да не престануваат да учат. Буквално, мислам, ако сакаш да бидеш добар у било која кариера, треба да бидеш посветен и малце, мислам, премногу време да вложуваш во некои ствари да ги научиш. Мислам дека тоа е целта за успехот, не само у UI UX, туку и у други полиња. Добро. Јане, колку мислиш дека е лесната транзиција? Една кариера во UX?
Барбара убо објасна и кажа дека многу е важно, без разлика од твојот бекграунд, од каде доаѓаш, сакаш да смениш кариера, значи, дали била креативна работа или не, не е битно, си бара многу работа. Значи, многу работа, многу труд, многу читање, константно надоградување, тоа е тоа. Нема ништо плюс посебно, значи, само треба многу работа. Тоа е тоа. Добро, окей, okay, cool. Дечки, во меѓувреме очекуваме прашање или во чат или кренете слободно рака, што се приклучија нови на сесијата. Начинот како ги одговараме вашите прашања или со крената рака, ве анмутираме да зборувате директно со инструкторите или може да ги напишете прашањата во чат. Така да, додека ги чекаме, ќе земам сега неколку од другите прашање што ни стигна. Само момент. Како да знам дека UX дизајнот е вистинска кариера за мене? Како да знам дали да се насочам кон UX? Барбара? Па можеме двајца, пошто најверојатно ќе се дополнуваме со одговорот. Ја мислам пак ова ќе биде можеби малце поопшто, ама ако нешто те радова, ако нешто те интересира, ако нешто видиш потенцијал у твојот живот, у кој правец би го градил понатамо, тогаш мислам дека е правилна одлука така да се одлучиш. Ама треба да има некој драйв у позадина, стварно да те интересират работите. Да. No. Јас би додал дека ако сакаш креативна работа, дефинитивно е за тебе. Ако сакаш истражување да правиш, да правиш муавец со луѓе, да анализираш податоци, дефинитивно е за тебе. Всушност, нашава работа е многу интересна работа, многу е забавна. Работиме во различни индустрии, за различни корисници, правиме муве со различни луѓе, значи тие интервјуа со корисници, запознаваме различни клиенти. Си има свој предизвици, не дека не, ама секој пат е многу интересно. Секој пат учиме нешто дополнително, општо за животот, значи кој ќе работиш во индустрија со која не сте се сретнале никој пат во живот, ќе научиш многу работи, чисто секој пат од општа култура, ќе знаеш многу поиќе за животот, еве ќе речам. Добро, пред да продолжам, се јавува Мартин. Голем поздрав за сите. Прашувајте ич, не и се. Мартин, те поздравуваме и ние. Добро. Сакав тука набраме на паралела UX versus програмирање или фронтенд. Ние не сакаме фронтенд да програмираме. Не, види, то и преска Барбара го одговори, ама ние како UX-ови дизајнери, мислам, јас лично сум против да ги кодираме нашите дизајни, пошто така ќе трошиме време на код, а нема трошиме време да сме фокусирани на само на една струка во животов, пошто ако си фокусиран на една струка, ќе станеш експерт во таа струка. Нема да си пола фронтенд, пола UX-ови дизајнер. Зато сакам поиќе да се фокусирам таму, но добро е да ги знаат основите. Значи, основите се многу важни, како што рече Барбара Преска, како се гради тој сајт, ова, она. Значи, то не мора запниме да учиме. Ние си имаме цел јунит на UX Академијата за фронтенд, таму се учат тие основи и многу е битно тоа да го знаете. И со тек на искуството, пошто ние блиско работиме со девелопмент, дали е фронтенд и бекенд се едно, ние учиме од нив цело време, комуницираме и си го надополнуваме тоа знаење, константно го надополнуваме. Така да, тоа е тоа. Добро, фала ти, Јане. Прашање од Димитар, дали вашата академија за UX/UI дизайн поседува акредитација од Министерство за образование и наука? Ања? Океј, јас ќе го одговорам да ова прашање. Значи, одговорот е не. Значи, програмите кои што поседуваат некаква акредитација, прво се многу тешки да трпат некакви промени. Од таа причина, UX UI дизайн конкретно,
Нашата програма постојано трпи промени во зависност од тоа какви потреби се јавуваат, особено на пазарот на труд. Така што постојано ја менуваме програмата во таа зависност, заради тоа и не работиме со акредитации. Заради тоа и најчесто компаниите кај кои што, нели, кои што најчесто бараат UX UI дизајнери, не прашуваат за сертификат, туку најчесто прашуваат за портфолио. Така што тоа ни е една од важните работи кои што ги насочуваме студентите да размислуваат и да работат на оваа академија, така да на академијата се работи на 6 реални проекти, минимум, кои што понатаму студентите ги ставаат во собствено портфолио и со тоа портфолио ние како компанија можеме успешните студенти да можеме да ги препорачаме во компаниите за вработување, така да одговорот е не. Одличен одговор, Ања. Благодарам. Прашање од теа, дали кај нас е застапен UI/UX дизајнот како работна позиција или пак се уште е релативно ново? Работа тука или со странци? Можам јас да одговорам. Да, значи, застапен е дизайн, UX UI дизайн како позиција постои. Јас конкретно работам UX Lead и работам само UX UI, не работам код, не работам ништо. Зависи од фирмата, нормално, зависи како ќе се договорите на почеток, све е тоа ствар на договор со компанијата, која позиција е баре, зошто ве баре, дали ќе треба кодирате, не треба кодирате, значи све зависи од компанијата кај што ќе се вработите, а во однос на дали е релативно ново, не е, значи не е релативно ново, годину назад си постојат UX UI, дали работа тука или со странци, јас секој пат го викам на сите мои студенти, убаво е да почнете од компанија, не фриленс, убаво е од компанија да почнете, чисто да ги научите тие процеси подобро, да стекнете искуство и тоа искуство после да си го примените фриленс, например, шо викаш со странци. Така, реално, искрено, правиме муавет и кај нас, веќе сите се компанији од странство и цело време работиме со странци, јас немам македонски клиенти, сум немал последниве, не знам, 6 години, не сум работел за македонски клиент. Така да цело време работи со странци, мене пола од работното време на англиски ми е, дали е комуникација на мејл или со станот, и така да константно работиме со странски клиенти. Се надевам ти одговори со прашањето. Добро. Барбара, нешто да додаш? Јас сакам, мислам, слично кој Ана да кажам, бидејќи не сум од тука, дојдов пред неколку години и како странец, мислам, практично у Македонија почнав да работам за македонско-шведска фирма UI UX Design. Не кодирам, ама сум во development team и работам со девелоперите. И имам, мислам, поготово кога дојдов, кога се преселив пред 5 години, мислам дека имаше многу малце дизајнери и дека секоја година ги има повеќе. И секоја година има поголема потреба по уклучување дизајнери кои што се насочени директно кон корисникот у фирмите и у продуктите кои што фирми у Македонија ги прават, а поготово што у Македонија има стварно многу добри IT компании. Мислам, јас сум од Словенија и кога ги споредувам овие две ствари, тука малте да не, мислам, цвета IT индустријата. Окей. Сања, на кој начин се гради функционирањето, односно што се користи во UX, дали се тоа HTML, CSS, JavaScript или? Пред тоа утна нешто од Сања, мислам дека исто тоа е, што е тоа клучно во едно CV? Да, ќе го некој прочитам. Добро. Значи, ако го сватив точно прашањево, значи, UX нема врска со HTML, CSS, JavaScript, UX е процес. Значи, цел процес е на истражување. Ние истражуваме, гледаме кои се крајните корисници, кои се нивните проблеми и како да ги решиме тие проблеми за тие полесно да ја користат таа апликација.
Покасно, откако ќе завршиме со тие wireframe, ќе ги правиме UI моментот, значи сето тоа кога завршиме, тогаш веќе доаѓа моментот на HTML, CSS и JavaScript и не знам што и да користат сега фронтенд девелоперите. Значи тогаш доаѓа тој момент и веќе почнува да се гради тој производ да е функционален или кликабл, што го викам ние, да може да се клика, да се куца со тастатура и такви работи. Мислам дека го одговорив точно, ако не слободно. Добро, може да спомнаме чисто некои алатки кои вие ги користите? Многу. Сите. И вас топ 3. Еве Барбара, нека почне па јас. Ја не знам дали можам топ 3 да набрам, бошо стварно ги има многу. И многу зависат и на каков проект работиш и у каква, мислам, за каква индустрија работиш. Дали истражувачки дел покриен, дали не. Пример, не знам, за истражувањето многу кул алатка е Miro. Дури и, мислам, ја малце сум old school и се уште многу го сакам Excel, пошто за вакви ствари врши работа и толку олеснува некои ствари у процесот. Најдобрата работа ова алатка. Дефинитивно. Без ова алатка не можам да живеам. Па потоа кога ќе почнеш со wireframe-и, мислам дека секој, мислам, има разлики у фирмите што употребуваат какви софтвери. Ако имаш на располага да си одбереш сам, мислам дека сам треба да си одбереш тебе лично што ти врши највеќе работа и што највеќе те задоволува да стигнеш од точка А до Б. Ние сега моментално користиме на работа Figma, пред тоа користев Sketch. Кога почнав да работам, користев еден софтвер што се викаше Axure RP, не знам тоа уопште дали го слушнал некој или се уште се користи, пошто имаше многу понови верзии, малце треба да го проверам. И Adobe програмите, па потоа програмите за, мислам, InVision за прототипирање, Zeppelin, Marvel, ги има многу. InVision. Да, InVision. Има многу алатки. Значи да, рече Барбара, супер. Тоа е, јас секој пат викам, кога ќе треба цртаме домашна, му викам на студенти во вашиот омилен софтвер, значи софтверот што најмногу го познавате. И тоа е многу битна работа. Од алатки би издвоил google.com. Таа е многу битна алатка во животот што треба да имате како UX дизајнери, пошто не секој пат имаме пристап до крајните корисници, мора да ги научиме тие и си бараме на Google, читаме форуми, такви работи да ги запознаеме. Да, иначе Adobe, зависи од компанијата што лиценци имет купено, во случајов кај мене на работа е Sketch и Adobe, друго ништо не користиме, не користиме ни Figma, ни не знам други работи таму кои имаше. На времето почнавме, јаско почнав на времето, се работеше wireframes во Illustrator правевме, немаше друго, и едно Balsamic, не знам Барбара дали го памтит Balsamic. Да, така јако, мислам, еднаш го користев, ама бидејќи ја имав, мислам, на факултет предмет за UX дизайн и мојот професор викаше, ја го имам овој екшер, мислам, програмата. Ако пишеш, ќе ти дадат доживотна лиценца, само каже дека си студент. И, мислам, јас ја имам доживотна лиценца, така дека треба да видам како прогресирал тој софтвер. Окей, кул. Сања, by the way, може да погледнеш вебинарот со Мартин, кој беше за алатки. Ке ти пуштам сега линк во чат. Нешто повеќе за тоа. Инаку имаме првото прашање од Сања. Едно многу интересно прашање. Што е тоа клучно во едно CV за некој да не прими на работа или пракса како UX дизајнер? Ова е всушност. Нашето CV, Барбара, ако можеш да одговорам, ако сакаш ти можеш прва, не е.
Нашето CV кој ќе оградиме е всушност еден цел проект. Значи, мора да истражиме, мора да видиме кој ќе огледа то CV и слично. Значи, најубаво е, не се препорачува да има повеќе од 5-6 проекти, значи твоите најдобри проекти што ги имаш таму. И како UX дизајнер, еве јас кој ќе, например, некој пат кој ќе ми дадат на работа да на интервјуа и кој ќе гледам портфолија и CV-а, такви работи, значи, портфолиото треба да ни биде подетално. Значи, секој проект треба да биде објаснат, целиот процес што сме го правиле за да стигнеме до крајното решение, не само крајното решение, не само UI скриншоти што сме дизајнирале, него буквално целиот тој процес што сме го правиле, како сме стигнале до таму, кој сме истражувале, какви интервјуа сме правеле, персони кои биле и слично. Значи, буквално е огромен проект, ние кој си го земаме, затоа и најчесто може да ќе видите во иднина и вие нема да имате некој онлайн портфолио, ваша веб страна лична. Тежок проект е за нас, поготово дека за нас си го правиме, така да. Тоа е, Барбара, ако имаш нешто, слободно. Ја не знам како да... Мислам, сакав една реченица да кажам, ама не можам да си ја преведам на македонски. Сакам да кажам дека и јас имам проблем со градење портфолиото, пошто, да, мислам, цело време и сме многу зафатани, а кога ќе седнеш да го правиш, сакаш баш цел детал, цел процес да го објасниш на човекот, ќе го гледа, пошто само така ќе можеш да ги покажеш своите вистински skills. Исто така, мислам, ако ќе се поставам у дел на да треба да рекрутирам некој дизајнер, секогаш е многу убаво кога гледаш дека дизајнерите имаат знаење од буквално сите чекори на еден UX UI дизайн, така знаеш дека ќе знаат и да ги аплицират утре дента на работните задачите. Може би, мислам и на академијата, ради тоа имаме многу модули опфаќаме и многу детално ги учиме, почнувајќи со research, па потоа идеме на алатките, па после алатките идеме на дизайн. Ама, мислам, ние сметаме дека секој чекор е исто битен. И е мендатори и да знаете дека понатамо сите ќе ви дојдат многу добро. Само секунда, пошто пише уште нешто. Сања била трета година на Финки и треба да аплицира за пракса, нема проекти. Во тој случај стави ги сите вежби што се сите. Најдобрите вежби што си ги работела на факултет, измисли проекти некои, никој нема да, значи, како во портфолио ние не гледаме дали проектот е баш за некој клиент или не, него гледаме процесот на размислување твое, го гледаме, буквално гледаме како размислуваш. Значи слободно, а за пракса не верувам дека треба да имаш многу проекти. Значи никој нема да бара нешто многу проекти. Јасно е дека си третина година факултет, немаш работно искуство, слободно само напиши ги вежбите што си ги правела на факултет до трета година и тоа е тоа. Да, и мислам дека и со тоа ќе покажеш дека стварно сакаш да напредуваш и дека, мислам, ќе покажеш некоја иницијатива која што е многу битна. Добро, Сања, многу детално, многу обемен одговор на прашањето. Океј. Одиме на следното од Ивона, дали може да помогне во надоградување на еден дигитален маркетер? Како академијата дали може да помогне или UX UI како дизајн? Да, јас тоа малце. Веројатно мисли на UX-от, на UX-от во кариерата како дигитален маркетер. А, дефинитивно. Многу може да ти поможи, пошто UX и маркетинг имаат некој пресек и вие имате некои персони таму и ние имаме некои персони наши. Вие, не знам како ги викавте во маркетинг, баш исто се персони, sales персони. Target. Не знам како ги викат. Има само други се целите и фрустрациите кај вас, други се кај нас. Многу, би ти поможило многу и во однос на, поготово ако ги правиш тие креативи, мислам ги викате, дизајните всушност. Исто така тие све ова што се учи,
би ти поможило сама да ги креираш тие креативи, да, Facebook, за Ads, не знам друго што, лидови, не знам што е, лидови. Не знам што е. Антонио, добро. Добро, и вон ако имаш нешто дополнително може да ни пишеш. Океј, кога што гледам чатот, тие се прашањата за сега. Сакам нешто прашам, добро, Ивона, ви благодарам. Добро, сакам ја да прашам нешто во врска со што се може да се работи со UX дизайн. Колку работни позиции има, кои се поделбите што може еден UX дизајнер кон нив да се насочи. Ја мислам дека секој ден ги има и повеќе и баш питав некои мислам работни позиции кои што изгледа дека нашите деца ќе ги имаат и ние нема да ги разбираме, иако сме од овој аспект, ама мислам ние со Јане двајца работиме UI UX дизајнери сме, не кодираме. У Македонија има и многу UX инженери. Тоа е у принцип да го знаат UX процесот, ама да знаат и код, мислам, работите кои што ќе си ги нацртат, да ги искуцат. Искуцат со HTML, CSS, JavaScript, наверотно и некои функционалности, тоа преска што некој спомна. Некои работат само UX, некои работат само UI, има и UX researcheri. Ја не надополним. Не знам, многу се. Многу. Всушност, UX, UI, замислете го како едно дрво и са секоја гранка, како што расти, сите се фокусираат на одредена област од целиот процес и така настануваат нови титули. Или како да се викаат. Значи секој се фокусира на одредена работа и според мене и тоа е окей, сосема е окей, затоа што кога се фокусираш на едно станеш експерт на таа тема и ништо не ти бега после. Ја работев и само како UX без UI и работев само на UX research и на UX design. Па сега пак се вратив, си додадов уште UI, така дека пак зависи кој дел повеќе ве интересира и што сакате да правите. Мислам, на почетокот е убаво да си добиете некоја поширока слика што ве интересира, мислам, поширока слика за целиот процес, па така најдобро ќе видите кој дел вас највеќе ве драйва напред. Јас сум човек кој што мисли дека треба да правиш у живот тоа што највеќе те радува, пошто така ќе ти биде убаво секој ден. А тоа секој посебно ќе си одлучи кој дел највеќе го интересира. Добро, супер. Тоа е тоа од прашањето, ја нешто не сакаше да додадеш или? Не. Супер. Прашање од Андри, пак ќе поставам последно фолоап прашање. Нова, некои препораки за добри книги или статии? Статии, колку сакаш има на интернет. Значи, буквално само напиши нешто на Google и ќе излези. Од книги, и книги има многу, ама можна за почеток Don't Make Me Think. И имаш една Still Like an Artist. И таа е много интересна така, као книѓе. Немам, Барбара, може да ја знаете повеќе. Ја би спомнала книга од Дон Норман, сега заборавив точно како се вика, што е баш UX-ерска книга, ама можам и да побарам сега паралелно и да пратам или после да пратиме некој список. The Design of Everyday Things, да не беш. Да, тој. Да. Дон Норман, The Design of Everyday Things. Можеме сите три книги да ви ги напишеме после во чат. Да, и... Може ли утре на мејл? Да, утре на мејл. Ке ви напишеме тоа.
кој што го праќав до студентите, така дека можеме да го препратиме до Андреј. А статиите, мислам, има една веб страна Nielsen Norman Group, која што е буквално енциклопедија за UX дизайн. Таму има супер ствари, има и супер подкасти на Spotify, има и на YouTube многу супер видеа. Буквално, мислам, мене ми е жал што немам повеќе време да можам да седам и да читам. Да, има и многу подкасти. Ако имате Spotify, има многу подкасти за UX. И многу убави мовети прават таму. Добро, нешто. Иначе, Барбара, што каже, е то nngroup.com. Можам да ви ја пишам. Така, nngroup беше, така? Така беше. .com. Добро, нешто што би му помогнало на Андреј, кои ви се, ако може да дадете, кои ви се ресурси, go-to ресурси за UX, откаде црпете информации? Од корисниците. Може ли да ни наведете, не знам, еден, два, кои ви се мејн? Ја мислам секогаш кога имам некој проблем, ја не преска што кажа најбитната алатка Google. Вака први go to friend. Ја спомнав Nielsen Norman Group, тамо стварно има луѓе кои што се многу мислам многу knowledgeable околу цел UX од со објаснување флоу и со што е добро користично користичко искуство за некои процесите, ама пак многу зависи од тоа што правиш. Пример, ако си фрлен на некој проект кој што ништо не знаеш, прво гуглаш за да можеш да дознаеш уопште што се, мислам, за што се работи. Пошто, не знам, може утре ке добиеш проект дека треба да правиш medical device за некој кардиоваскуларни системи. Ја од тоа нула. Мислам, ништо не знам. Ке почнеш со гуглање, ке гледаш кај што има некои стручни литератури, ке ги дзирнеш ако постојат другите интерфейси. Секогаш си правиш некој десктоп ресерч, па потоа ке си почнеш да правиш и некои други ресерчи, не знам, компетитив анализа, SWOT анализата и слични ствари. Не знам дали одговорив Андреј на прашање, ако не, да му те молам подпрашај, а сигурно Јане нешто има за додавање, го гледам. Па не, све кажа Google. Google не баш то сакав да го спомнам со различни индустрии. Значи, кој ке не стават на проект, ние прво можда и немаме, Барбара кажа за медикал, значи ние немаме познавање, не сме доктори, а треба правиме дизайн за пациенти или доктори. И сега, ако случајот е пациенти, ние мора да запознаеме шо е болеста, како се понаше тие пациенти, како закрепнуваат и слично, значи не секој исто закрепнува, па ги учиме тие работи, па после почнеме со дизајнирање. Не е дека ни го ставят проектов, па ние одма отвараме Photoshop, се и дизајнираме. Не, него прво се research се прави, значи цело истражување и Google ви е буквално, баш кој што рече Барбара, зависи што ти треба, тоа го бараш. Тоа е, Google ви е најдобар пријател, реално. Да, и мислам фактички цртање ќе дојде после, не знам, у некој стади 5. Пред тоа ќе си нацрташ сите флоуови, мислам, ќе правиш структурата, мислам, ти ќе црташ, ќе си, мислам, ја без pen and paper не можам да живеам и цело време си црткам работи, па ќе проверам, па ќе сгрешам нешто, па у овој дел мене ми е супер, пошто сум у тим со девелопери, пошто, нели, мислам, спомнав дека ја не куцам, супер ми е процесот и муабет со бекенд девелоперите, кои што буквално ќе го градат системот и многу можат да ми помогнат
помагат за некои вакви флоуи, да ја да можам подобро да ги разберам у позадината. Јас на нив ке им олеснам работа, они мене ке ми помогнат. Мислам, секогаш е некој тимворк тоа. Добро, супер. За сите тука што се нови, дали може или е сакаат да започнат кариера, дали може да им го да им ги објасните вашите секојдневни обврски или идеален ден на UX дизајнер? Не, јас ќе бидам многу краток. Значи, состаноци, читање, размислување, цртање. Толку ми е денот. Друго, и тоа е пишење мејлови. Али поголемиот дел од денот ми е баш истражување, рисарч. Без разлика во која фаза се наоѓаме на проектот, ние цело време правиме истражување, цело време нешто треба да доправиме, да видиме дали смутнале, тестираме, такви работи. Че поиќе од времето е истражување и дизајнирање, нормално. Немат идеален ден. Сабота и недела е. Ја би додала само тоа дека мислам и плюс тестирање, дали си утнал, дали си на прав пат или не си на прав пат. И мислам барем во компанија кај што сега работам и у тимовите кај што сега работам, секогаш има и состаноци со девелопери да видиш кај си и како преска што спомнав да си помагате. Тоа сега пак зависи каде работиш, у каков тим си, у каква компанија. И мислам дека ја неке се согласи, ако ги кажеме дека ниту еден ден не е ист. Значи, буквално понеделник не е ни близко до вторник, вторник не е ни близко до среда, цело време се дешават некои скроз различни работи. Тоа е една од работите зашто јас толку си ја сакам својата професија. Точно, точно. И јас исто. Супер. Не е никој пат монотоно. Никој пат не е исто. И никогаш не е досадно. Секогаш да. Не се дешава. Да, секој пат интересно. Супер. Дечки, ако ви се сијува да го да го правите на дневна база, си најдовте кариера. Окей, супер. Сакав да се надоврзам на горе прашањето за градење на, на CV проекти. Имавме едно прашање. Видов дека имате работа на реални проекти, дали може да ми поясните за какви на какви проекти се работи во текот на академијата? Се работат буквално на реални проекти со реални клиенти. Тие стварно производите после од кои ги дизајнирате, се девелопираат и одат паблик, јавно луѓе ги користат. Че буквално се реални проекти, не дека ние ги измислуваме, имате интервјуа со клиентите на тој проект, имате интервјуа со корисниците на тој проект, че буквално се реални проекти, кои после можете да се гордејте дека тоа е вашиот дизајн на веб страната, апликацијата или шо и да дизајнираме. Зависи. Јас само нешто би додала, дека и целиот процес, интервјуа со корисници, не знам, прашалници пратени до корисници, анализирање на податоци кои што ги добивме од прашалници, интервјуа со стейкхолдери. Тоа се работи. Пример, јас, пошто не учев на некоја слична програма, требаше се сама да научам. И процесот на учење беше многу потежок од колку што го имат сега студентите, што буквално мислам сите работи кои што мене ми требале години да ги научам. Сега ги учиме у некоја убрзана 8-месечна програма, а поготово што тука се стварно у стик со клиентите, со стейкхолдери, тоа е вака нешто најдобро. Најубаво искуство е тоа, најубаво искуство. Мислам, тоа ви е и она баш почетокот на кариерата, после вие пак ќе ги имате истите, мислам, истите клиенти. Пак ќе имате со клиентите муавет, пак со стейкхолдери ќе имате муавет, ќе истражувате. Да, мислам, ја на почеток... Најубаво искуство.
Ја на почетокот на кариера вака секогаш се двоумев дали работам окей или не работам или тоа што го правам така треба да биде. А тука и на академијата сме и инструктори кои што буквално можете се да не прашате. Ептен сме отворени сите и сите сакаме да помогнеме на овој пат кој што ќе го одите вие, така дека толку реалните проекти и, и програмата имаме и, и двајца студенти гледам што да. Смешкат и може и они сакат нешто да додадат тука. Се срама. Софија, долго сакаш нешто крени рака славно ке те анонсира. Добро. Дечки, за сите што влегува, има некои луѓе влегува нови, си поставувате прашања во чет, инструкторите ги одговараат, така да се сијава ни трае се додека имате прашање. Окей, прашање од теа, кој е најнеобичниот проект на кој што сте работели и какво е било искуството со истиот? Добро прашање, теа. Мене ми треба вака неколку секунди да подразмислам. Неколку минути треба. Дефинитивно. Вака. Ој, прашањето е колку смеме да зборуваме за тоа, пошто NDA е подпишано. Јас имав еден проект, а колку смеам да кажувам, не знам, ама беше за во медицина и беше за мобилна апликација требаше да направам за луѓе што се оправуваат од мозачен удар. И пошо прво не знам што е тоа што се дешава со организмот, како се оправуваат, што гледат, како гледат моторни функции и такви работи и морав прво млад бев уште тогаш и прво што му реков на клиентот, дај ми крајни корисници, а прав муавет. Тие се пациенти. И сега ми викат, абе како, така не смеме, а ти дај ми тебе пристап до тие пациенти, не смеме, а ти кажи ми кој се. И добро, си викам, окей, нема проблем, млад сум, не знам, значи правиме грешки, луѓе сме се, а зато и учиме. И после тоа си седна, форуми си значитав за свашта. Значи имат многу беше интересно пошто е предизвик, не е нешто од реалниот живот што сме го имале досега. Па се ајде ке цртаме апликација од тоа искуство, него си немал такво искуство, сум немал никој во близина моја што да речеме се оправил од мозочен удар и многу интересно беше пошто си значитав по форуми луѓе со искуства, значи тоа траеше недели читање по форуми, учиш што е, како е па моторни функции, како му се, не знам, како гледаат со очите, шо прават, значи, е малце предизвик. И е, не е можда, како беше прашањето, точно, најнеобичен проект, нормален проект е, немаме ние необични проекти, сите ни се проекти, ама како искуство ми не беше необично, пошто прв пат се сретнав со тоа. Така да нешто така, то би го истакнало од моето искуство. Окей, okay, Барбара? Мене, мислам, и ја не знам дали тоа е најнеобичен, току мене ми беше најздраво, ја ништо не знам од тоа што сега треба да го работам, ама буквално ништо, мислам, слично ја не сега што кажа, и не знам колку можам да кажам, да не ме тужи некоја држава, пошто беше... за едно, мислам, за governmental апликација и таа апликација беше за како една држава уствари ги прави ја прави своја законодаја legislation како тоа треба да патува од министерството до министерството како треба мислам правевме буквално едитор како се пишуваат законите кој што беше многу комплексно. Значи, ние, за да уопште сватиме што треба да направиме, преучивме се како се пишуваат закони,
Како патува закон во една држава, почнувајќи од едно министерство до друго министерство, па после треба да иде до владата, па од владата не знам кај иде, па после се праќа у ЕУ, па таму ја потврдуваат. Значи, тоа беше хаос, ама беше толку интересно. Мислам, мене ми се интересни работи за кои што ништо не знам. До душа и кога ја кажував на другарка ми, што е многу добра адвокатка, викаше, ја ништо не знам за ова. Не те разбирам што ми збориш. Тоа беше најнеобично, ама најнеобично у стил, дека беше нај, како се вика тоа на македонски, странско, за, мислам, страно за, за мене лично. Можам да ми текна уште еден интересен проект и овдека убав пример е за тоа дека ние не цртаме само веб страни и апликации. Во Ендава, ако се вработив, ми дадоа задача да го поправам процесот на онбординг. Онбординг процес во фирма е кога идат новите луѓе и како побрзо да се уходаат, да се ушалтаат, како се вика тоа, не знам, на македонски. Ами, како побрзо да навлез во фирмата, да запознаат колеги и слично. Значи, тоа беше буквално UX проект. И немаше дизайн, немаше ништо, него го измислуваш баш како ќе се движат новите луѓе што доаѓаат, со кого прво, што како. И мене ми текна направив гемификација на, на целиот тој процес. Значи, баш онака за секоја задача што треба да ја заврши, добиват некој стикер. И всушност сите тие задачи мисии ги викав, се викаше како го крстив, не е битно, сега не ми текли како го крстив, беше пред две години. Значи, за сите тие мисии ги имав смислено буквално све што треба да направи, например, не знам, кофи, кафе да направи и стикерче со кафе добива. Да ојде да запознат колеги од, не знам, фронтенд. Тоа е стикерче добиваш. Селфи направи со лидершип, селфи направи со овај, па оди најди дизајнер да ти направи колажот тие слики и така направивме еден процес кај што буквално гемификација. Интересно ти е да го правиш, зашто добиваш стикери и такви работи и плюс го вршиш целиот процес на запознавање на колеги, ја знаеш фирмата, канцелариите, сите тие работи, по шен дава е 3 спрата зграда. Значи, многу сме, 300-400 души сме, така да интересно беше како процес, еве, значи UX баш не работиме само мобилни апликации и веб странички. Ова е и цел сервис дизајн. Ја имам едно да. Прашање, Јане, за тебе. Дали тоа после, мислам, дали го направивте и сега ова функционира во Ендава? Не функционира од пандемија. Требеше, многу сум зафатен, значи им реков дека ќе осмислам и за онлайн онбординг да го направиме. Значи беше, имавме веб апликација, мобилна апликација, све беше спремно и таман да почнеме, пошто траеше тоа долго време, во слободно време го правев кога ќе бев она баш надворот проект и траеше долго време тој проект ми траеше и таман кога смисливме, го пичувавме, направивме све и пандемија. Ама ќе го тестираме, треба го тестираме да видиме дали функционира, ца не знаеме дали ќе е убаво, витекви, значи мора да го направивме дизајнот са на тој процес, па сега ајде да го тестираме, да видиме како, да, да добиеме фидбек, да видиме дали е добро дизајниран. Исто како со мобилни апликации и веб страни. Супер. Добро. Прашање од Сања, tips and tricks за учење, наоѓање корисни работи кои ќе ни служат за усовршување. Tips and tricks за учење, наоѓање корисни работи кои ќе ни служат за усовршување. Имат еден тип и не е трик, тоа е google.com. Таму може да наоѓа сва и свашта, значи буквално све има. Едино нешто што фали на Google е некој да ти пренеси искуство што веќе зезнал работа, значи направил нешто добро па да ти го пренеси. Само тоа фали таму, иначе буквално корисни работи, има милион веб алатки што ги користиме, например, random name генератор, такви работи, милион алатки може да најдеш на Google, све измислено, или UI faces, кога ќе правиме UI, ни треба сликички од луѓе, користиме таа алатка, има милион такви мини алатки што ги користиме константно. Друго не знам, tips and tricks за тоа, освен многу учење, многу работа. Да, многу учење, многу работа и мислам, пошто буквално и јас секој ден учам,
и Јане, сигурно исто. Секој ден има нешто ново, мислам, пошто светотот, мислам, дигитализација и работите кои што секој ден има нешто ново, ти не можеш се да постигнеш и да дознаеш и после си имаш од текот денот мали моменти на воодушевување, еј, види, мислам, види што најдов. И го препраќаш на други дизајнери у фирма и си вака. Секогаш, секогаш. Така. Значи, во однос на Tips and Tricks нема нешто посебно, него баш она што ти треба, го бараш и тоа е тоа. Буквално, за све што ви треба имате веб апликација, мини веб апликација. Буквално, имате рандом адрес генератори, некои такви. Све што ви треба, ке си ги најдете тие работи. Добро. Коментарот од теа многу интересно, затоа име привлекува UX/UI, никогаш не е монотонно и не прекинува процесот на учење и откривање нови работи. Да. Точно така, како што кажавте сега. Дефинитивно. Окей. Би ви поставил едно генерално почетничко прашање што многу луѓе го имаат, како дали пред да започне кариера или се запише на академија, да, било што да почне да учи, треба да има некои квалификации, дали има некоја идеална персона на човек што би се запишал или нешто во тој стил, дали е потребно пред тоа да има бекграунд од него? Или не е битно воопшто? Ако се посвети, може да успе во ова? Ја мислам дека не. Мислам, треба да се имаш желба да научиш работите. Веќе, мислам, сега постојат и факултети кај што можеш да учиш interaction design. Јакога почнував, мислам, со тоа, не постоеше нигде. И буквално вака си имал и ти тежок пат за да ги научиш работите и си гуглал, читал, секој ден си правил нешто. Ја гледав по LinkedIn огласи у странство за да си добијам филинг што треба да знае некој UX дизајнер. Си ги пишував на ливче и тоа ми беше беклог што ја се треба да научам, мислам. Пошто буквално бев збунета на почетокот, сваќав дека, мислам, на факултет научив, имав неколку курсеви кои што беа поврзани со UX Interaction Design и со правевме и апликации, сватив дека тоа ме интересира, ама далеко од тоа дека имав многу знаење за тоа. И немав и никакво предзнаење, кодирање, веб девелопмент, тоа се ми беше шпанско село, мислам. Ништо не знае, стварно, ништо. Затоа и на почеток кажав дека буквално па секој бекграунд ке ти дојде добро, мислам. Ја сама по себе сум организиран и по-аналитичен човек и тоа ми помага побрзо да се уводам у проектите. Имам бекграунд у графички дизајн, тој дел ми помага побрзо да го смислам UI-от. Од UX ништо не знаев. Освен некој common sense кој што го имав. Така да ја мислам дека предзнаење не ти треба ако имаш желба за учење. И ако знаеш дека тоа сакаш да го правиш и ако сакаш да посветиш многу време на овие ствари. Добро, дали ќе се снајдеше без да немаше знаење о графички дизајн, дали ќе се снајдеше пак како UX дизајнер? Да, мислам, пошто ова графички дизајн ја правев логоа, постери, тоа нема врска со ова сега, освен дека имам подобар филинг за не знам кои боите идат заедно, пошто знам нешто за теорија на бои и вакви некои ствари, мислам, ке се снајдеш сигурно. Ама може би некој имам подобро предзнаење за некои други ствари, па повеќе ке треба да внимава на овој дел. Пример, другари кои што имам другарка која што е
многу, многу добра UX дизајнерка, она уопште не прави UI, а е врвна UX дизајнерка. Пред знаење немаше ништо, она комуникологија студираше, мислам. Супер, окей. Ако немаш ништо да додадеш, одиме на Јане. Нисто прашање, ами јас трна во животот да ставам девелопер, се запишав на ПМФ, уште на времето немаше финки, ништо немаше, правиме муабет за 2000, почеток на 2000-та таму некаде. И почнав буквално девелопер и после некако на несакање се сретнав со Photoshop и некако ме заинтересира таа работа и по интернет кафеа киснев и читав таму свашта за дизајн, па некако ме навлече таа работа. Значи, буквално не е битно од каде доаѓате. Од кај што доаѓате е плюс искуство за UX да ви поможи. Значи, една-две индустрии сте веќе запознаени. Без разлика кај да е. Така да многу полесно ќе работите во тие индустрии, па новите ќе ви се предизвик и нас, као UX дизајнери, најбитно ни дијаме предизвик во животов. Не можеме да сме монотони да работиме истата работа. Цело време бараме нешто ново, нешто поинтересно, нешто што ќе е предизвик да го направиме. Така да, тотално е не е битно од каде доаѓате. Значи, се учи, се вежба, треба само многу работа, многу труд, многу читање. Супер. Супер, окей. Дечки, пишувајте ако имате уште некое прашање. Во меѓувреме ќе дам збор на Ања да одговори на некои генерални прашања за академијата, колку трае, дали околу вработувањето, проектите, така да може за тоа Ања да ни каже малку повеќе. Словно, пишувајте прашања во чет ако имате уште некое. Така да, Ања, поели? Океј, да, вака, значи, академијата започва на 29 март, новата група. Часовите ни се попладне, понеделник, среда и петок имаат студентите часови од 7 до 9 вечер. Целата академија е во време трајање од 8 месеци. Со тоа што би напоменала дека за успешно завршување на програмата и на академијата, понеделник, среда и петок, часовите кои што ви се нели задолжителни од 2 сати се недоволни, да кажам, за успешно завршување на програмата. Ние даваме 50%, со програмата, со инструкторите, со работењето, со гостинските предавања, другите 50% и работата се на вас. Таа работа ја добивате како задача, како реални проекти, кои што ќе треба да ги работите сами, ќе треба да ги работите во тим, ќе треба да ги работите заедно со вашите ментори и ќе треба да слушате фидбек од ментори, клиенти. Исто така, многу, многу, многу да читате и многу да читате пред се case studies, да гледате нели други UX дизајнери, што правеле, како се справувале со проблеми, како решавале проблеми и цело време да учите и да влезете, да кажем, во тој UX mindset. Така да, тоа е нешто генерално за нашата академија. Многу ве охрабруваме да плюс дополнително многу читате и учите. Така што тоа би кажал. Добро, супер. Дечки, плюс некое прашање? Ве чекаме, ако сагате да поставите. Инаку, Јане, Барбара, Ања, сагате да спомнете нешто околу тоа што е програмата, што се учи на академијата, нешто? Дим дадете мал инсайт на присутните? Па, го учиме целиот UX процес, дел по дел, значи сите чекори в тој UX процес, за после да стигнеме до, сега ова накратко е кажано, значи целиот UX процес чекор по чекор, да стигнеме до тие wireframes, па тие wireframes после да ги направиме поубави да изгледат за крајните користи, значи тој UI моментот, па тестирање, па имаме UX in the real world, имаме frontend, имаме storytelling, многу убав модул интересен, че комплетно, буквално ќе се запознаете и ќе го научите целиот тој UX процес и UI, всушност, што го правиме. И ќе се плюс запознаете со frontend, што исто така рековме дека е можда и битна работа за еден UX UI дизајнер. И исто така мене што многу ми се свиѓа на програмата се хакатлони. Пошто буквално
И веќе од почеток ќе ги стимулираме студентите за да влезат у мајндсет на дизајнерите и у цел викенд треба да сработат нешто конкретно. И мислам дека студентите, барем од фидбек од јас што го добивав од нив, викаат дека е птен многу работи научиле. Учат за тимворк, учат за цел процес што го научиле како да го имплементират брзо и добиват на крај некој продукт кој што е еквивалентен на таа тешка работа што е имале у 48 сати. Да, јас би се надоврзала тука сега, само што не заврши еден успешен хакатон на група 2 и 3 од UX UI Design Академијата, така да, да, хакатоните се нешто на кој што студентите работат 48 часа, работат нели со помош на ментор, се сочуваат со проблем, нели бараат помош од ментор, пробуваат сами да го решат, се подпираат на тимот и пред се учат да работат под притисок со дедлајни. Така што тоа е многу многу важно кога работиме под притисок, наоѓаме начин да решиме проблем. Така што има хакатони, да, еден од начините на работа на овие проекти е работа на час, работа на хакатон и работа индивидуална со менторски средби. Исто така на како дел од програмата, нешто кое што студентите ќе имаат можност да го работат е и кариерни работилници, на кои што, да кажам, малце повеќе работиме на изградбата на портфолиото, онако што би беа генералните прашања за нели како треба да изгледа едно портфолио на UX дизајнер, како треба да изгледа едно CV, така што ги подготвуваме студентите во тој дел за да изградат собствено портфолио, да изградат добро CV, да си го избустат LinkedIn профилот, и да се подготват, тоа многу го учат со Златан Мујчин на часовите, значи да се подготват за што ги чека утре на интервју, што ги чека на работа како UX дизајнери и со мене ќе работат во делот на нели, работа на реални проекти и понатаму успешните студенти на препорака за вработување во компанија. Оние студенти кои што успешно ќе завршат целосната програма. Одлично, одлично, Ања. Океј, дечки, долго сакате за ова нешто подетално да си разгледате, ќе ви пуштам линк во чат. Така да некој ако нема нешто друго да праша, мислам дека си поминавме одлично вечерва. Една чил конверзација со прашање, со позитива, смејање, така да се сигурен сум дека уживавте. Би им заблагодарил на Јане, на Барбара, на Ања, што беа присутни тука, одговорија на многу прашања. Така да, дечки, ако нема никој во чет да напише нешто, едино што би кажал за крај е, доколку сте спремни за нова кариера или промена на кариерата, се гледаме на Академија. Така да, ви благодарам на сите и чао-чао! Чао. Чао, дечки.